Решавање на проблемот со загадувањето е наш приоритет, истакна Зоран Велковски, носителот на листата во шестата изборна единица од коалицијата ВМРО за Македонија. Од коалицијата денеска беа во посета на Тетово, каде што остварија средби со граѓаните. Депонијата сѐ уште дивата си стои, сметот не се собира, се потпалува, се прави чад кој е канцероген и цело Тетово е покриено со отрови. Веднаш по промената на власта на 11 декември, ќе ангажираме меѓународни експерти за спроведување на програма за намалување на загадувањето, ќе ги запалиме печките, фабриката ќе се врати, ќе се рестартира и луѓето сите ќе се вратат на работа. Носителот на листата на ВМРО за Македонија, воениот пилот Зоран Велковски, во 2001 година војуваше за Македонија, војуваше за Тетово. Денес Зоран повторно војува за Тетово, но овој пат во мир. Денес Зоран зборува за сите граѓани на Тетово и тоа е воедно и основата на коалицијата ВМРО за Македонија. Една од нашите основни заложби е најпосле Република Македонија да стане граѓанска држава во која сите граѓани ќе бидат исти и еднакви пред уставот и законите и нема да се делиме по верска, етничка или политичка линија. Ние како политичари, јас како човек тетовчанец, ја продолжувам борбата за нашата Македонија, овој пат од слобода, овој пат како слободен граѓанин, но тоа го посакувам на сите граѓани во Република Македонија и овде во нашето Тетово. Претседателот на ВМРО Народна партија Љупчо Георгиевски ја претстави програмата и повторно се осврна на децентрализацијата во земјава, посочи дека нивната идеја е европски начин на водење на локалните единици со цел полесна интеграција во Европската Унија. Тотална децентрализација на Република Македонија. И на тој начин сметам дека ќе се избегне и онаа сенка на кавгата што остана меѓу Македонци и Албанци од расправата пред десетина години. Сите ќе имаат еднаков третман, сите ќе добијат права да се развиваат. Јас сметам дека тоа е клуч и за решавање на мултиетничките односи во Република Македонија, за економскиот просперитет и развој и конечно се надевам и за ова отселување на нашите македонски граѓани, независно дали се Македонци, Албанци, Турци, Власи, од своите простори. Коалицијата ВМРО за Македонија е сочината од партиите ВМРО Народна партија, Обединети за Македонија и Достоинство.